Парламентот доцна синоќа им ги одврза рацете на градоначалниците и тие можат да планираат на 50% буџетски пари повеќе за инвестиции. Можност што општините ја стекнаа откако беа усвоени дополнувањата на Законот за финансирање на единиците на локалната самоуправа. Пред измените, општините буџетите можеа да ги проектираат најмногу до просечно остварените приходи во изминатите 3 години. Сега оваа сума може да биде зголемена за 50%. Стои во образложението од собранието. Имаат ли градоначалниците идеи, време и начин како да ги обезбедат парите или ќе се задолжуваат? Општина Берово со измената законска ќе има зголемена буџетска проекција, која, знаете, се базира на претходните 3 години, која е веќе утврдена финансиски и ќе овозможи можност за поголеми капитални инвестиции во делот на развојниот дел од буџетот на општината. За годинава, измената законска, значи, е предвидена да имаме поголем дел на учество во вкупните приходи од страна на капиталните приходи, пред се од продажба на градежно земјиште. Нема да побегнеме и од користењето на оваа мерка, во колку се установи дека во текот на годината ќе имаме зголемени приходи со кои ќе можеме да ги покриеме сите овие расходи, тогаш можеби ќе примениме и кон оваа мерка, меѓутоа за сега не планираме и сметам дека нема да имаме потреба, бидејќи средствата кои ги ослободуваме од буџетот во делот на намалувањето на јавните набавки се доволни да реализираме уште многу повеќе проекти. Од друга страна, за опозицијата дополнувањето на овој закон значи ширум отворање на општинските врати за задолжување, нерационално трошење и предизборна кампања. Со овој закон правите легализација на вашите лаги. Ако во минатото вашата партија е синоним за носење на закони за легализација на криминалот, сега предлагате легализација на предизборни манипулирања и лаги. Со закон сакате да ги поткренете повторно очекувањата на граѓаните, истите очекувања кои што ги имаа од вас како целокупна власт во Република Македонија, но ништо од тоа 4 години не видовме. Инаку, годинава, основните буџети на општините во источниот регион се проектирани на 25,8 милиони евра. Доколку сите ја искористат новата можност, општините би располагале со речиси 39 милиони евра.